Пандел Вулкански, нечестивиот скаперник. Звездан Георгиевски еднаш со досетка ја купил наклонетоста на Петре М. Андреевски. Знаете како се вика човек кој никогаш не плаќа тура во кафеана? Нечестивиот. А, добра финта. Нечестивиот ко вампир ем скаперник. А ја знаеш ли ти, Звездан, анегдотата кога Радован Павловски честел цела кафеана? Не, рекол Звездан. Келнер, пијачки за цела кафана. Кога Радован пие, сите пијат, викнал поетот. По некое време пак: Келнер, пијачки за цела кафана. Кога Радован пие, сите пијат. На крајот Радован извадил стотче и му ги дал на келнерот, кој се побунил. Чекај бе малку, нели кога Радован пие, сите пијат? Да бе, рекол Радован, и кога Радован плаќа, сите плаќаат. Нечестивиот зема разни форми, прокоментирал младиот новинар на Нова Македонија. Од соседната маса тогаш се слушнал продорниот глас на бунтовниот студент Никола Гелевски. А знаете ли вие дека анаграмот од скаперник е панкерски?